Dragi prisutni, ve pozdravam i svako vam dobrodojde na jedna nova serija koja što je pred nas, koja nosi naslov Smislata na životot. I v ova naše prvo predavanje bi sakal da razmisluvаме na темата koja nosi naslov Все почнува со. Вероятно, тука би можеле да ставиме еден прашалник. Со што? Дали се работи за мене? Дали се работи можеби за тебе? Целта на мојот и вашиот живот е далеку, подалеку од некоја наша исполнетост или некој наш внатрешен мир, па дури и од нашата некоја лична среќа. Далеко е поголем и од нашето семејство, можеби и од нашата кариера, дури и од нашите најсмели соништа или амбиции кои што ги имаме. Ако сакаме да дознаеме зошто постоиме на оваа планета, morаме да почнеме од некаде. Верувам дека ќе се согласите со мене. Ама сега се поставува на прашање, од каде да почнеме? И тука најчесто ние како луѓе заглавуваме, од каде да почнам? Некој ќе почнат од еволуцијата, која учи дека само посилните ќе обстанат и треба да живеат, а сите останати кои се слаби и немокни треба да не постојат. Дарвин представувал дека сиот живот влече корени од едно заеднички почеток или од еден заеднички предок и сметал дека историјата на животот на земјата е сличен на едно големо дрво, како што можевте да видите и на слайдот. Подосна, други дошле до заклучок дека животот започнал од првите едноставни келии, кои би можеле да ги споредиме со дрво, а тоа е дрвото на животот, некој би го кажале така. Новите врсти се разгрнувале од дрвото и се развивале во гранки, односно растителни, животински семејства. Али дали навистина тоа така било? Е прашање кое што си го поставувам јас, а сакам да ви го поставам и вам. Што велат многуте научници? Можеме да го поставиме и ова прашање. Многуте научници создаваат чувство дека фосилните остатоци ја потпираат теоријата дека сите животни облици имаат едно заедничко потекло. Со оглед на тоа да сите живи организми користат сличен компјутерски јазик, односно ДНК. Тие тврдат дека сиот живот сигурно се развивал од еден заеднички предок. Али постои една друга страна, а таа друга страна зборува дека ние сме созданија кои се креирани од еден интелект, кој нам на луѓето многу често тешко ни е да можеме и да си го претпоставиме дека постои. Моето лично искуство е кога почнав повеќе да поставувам прашања на кои порано се задоволував со одговорот на некој кој што е постар од мене и поучен во тоа време, да го прифатам тоа здраво за готово. Почнав да се гледам дека некои мои прашања не можат така лесно да бидат и одговорени. Дека тука се кријат многу джепови во кои остануваат моите прашања, а кои што не се задоволени, кои што не добиваат одговор. И кога почнав да размислувам за смислата на животот, тогаш се отвори еден голем видик пред мене. И затоа и ова серија го носи овој наслов Смислата на животот. Еве само како лаици малце да размислиме за некои факти. Ќе ја земеме за пример пчелата, за која во последно време се вели ако ја снема од нашава планета Земја и животот може да се очекува дека нема уште многу долго да трае. Ако размислите ќе видите дека е тоа факт, затоа што без пчелите не може да бидат опрашани многу дрвја, растенија кои што се животно важни за нас. Моето прашање е следното. Ако е еволуцијата во право и велиме дека се развиваме со милиони години, логично прашање кој ви се наметнува да си го поставите е следното. Кое? Ако првата пчела не била совршена, дали би можела да преживее? Ако таа не преживеала, како тогаш ќе имаме следната пчела? Следно моje прашање, која учи пчелата, како да го покаже
kada se naoѓа пашата и колку е оддалечена и колку енергија ќе треба да потрошат за да дојдат до самото пасиште. Од друга страна, кога ќе погледнете, вие кои што се пчелари, знаете дека пчелата во текот на сезоната живее 45 до 50 дена, додека есенските пчели живеат 5 до 6 месеци. Кој ги научил пчелите дека стршлените, како што гледате од сликава, не поднесуваат повисока температура над 36 или 38 степени и дека тоа нив ги убива? Кој ја научил пчелата да секој стран предмет во кошницата го обложи со прополис? Нејзиниот мозок е како врв на чиода. Од каде сите тие податоци кај неа? Во една прилика гледав една научна емисија и тогаш баш ова со стршлените го гледав и се сеќавам дека неколку стршлени во Јапонија, кои што се огромни, нападнала една колонија на пчели. И она беше стравично, масакр, значи стршлените со таква леснотија ги убиваа пчелите. За не знам колку кратко време стотици пчели беа веќе убиени. И пчелите знаеа дека овие стршлени се извидници. И ако овие стршлени се вратат и им кажат на своето семејство, тие ќе изгинат. И од таа страна сите пчели кои што се воини се дадоа на задача. Мораме да го уништиме непријателот. Еден по еден почна да паѓаат, почна да многу пчели да ги напаѓаат и да ги убиваат. Остана уште еден, кој што веќе влезе внатре. И ова што го кажав прегеска, е токму од таму извлечен податок. Пчелите почнаа да ја креваат температурата во кошницата. 36 степени, мереа таму луѓето кои што беа присутни. 38 степени и стршленот почна да умира. Од каде и нејзе тој податок дека стршленот ќе го убие оваа висока температура? Ако е еволуција, драги мои, ја не можам да го прифатам тоа дека таа со милиони години ова можела да го научи. Следно нешто што би сакал да размислиме е доколку не го прифаќаме Бога, прашањето за смисолот на животот е бесмислен. Бертранд Расел, кој што бил атеиста, кажал, доколку не го прифатиш Бога, прашањето за смисолот на животот е бесмислен. Дали навистина е бесмислен? И затоа се почнува, драги мои, со Бога. Затоа не се работи за мене, ниту за тебе. Може би некој ќе каже сега, зошто мора да почне со Бога? Зошто не почне од мене? Дали со концентрирањето на самиот себе можеме да ја дознаеме вистината, е прашање кое што јас би ви го поставил вам. И затоа таа причина не се работи ниту за мене, ниту за тебе. Целта на твојот живот и мојот живот е далеку подалеку од некоја исполнетост, некој внатрешен мир, па дури и наша лична среќа. Далеко поголемо од, како што кажав и на почеток, од нашето семејство, од нашата кариера, па дури од нашите најсмели соништа или амбиции. Али ако сакаме да дознаеме зошто постоиме на оваа планета, затоа, драги мои, мораме да почнеме со Бога. Родени сме поради неговата намера и за негова намера. Апостол Павле во Колосјаните во 1 глава 16 стих ќе ги каже следните зборови. Бидејќи преку него, се мисли на Исуса Христа, се создадено, се што е на небесата и што е на земјата, видливо и невидливо, било престоли, било господства, било началства, било власти, се е преку него и за него создадено. За кого? За Господа Исуса Христа. Затоа трагањето за целта или смислата на животот многу луѓе ги окупира и тоа со илјадници години. Поради тоа обично тргнуваме од една погрешна точка, а тоа е од самите себе си. Всушност, ние на овој начин поставуваме едно егоцентрично прашање, како што се овие кои што би сакал сега да ви ги предложам. Што јас сакам да бидам? Зар не е тоа егоцентрично? Или следното прашање, што јас сакам со својот живот? Или еве уште едно прашање,
кои се моите цели, моите амбиции, моите соништа за мојата иднина. Гледайте, концентрацијата е на мене. Што јас сакам? Ама ако се сосредоточиме на себе си, драги мои, никогаш нема да ја откриеме целта или смислот на нашиот живот. Затоа ние одговорите ќе ги бараме во најмудрата книга, а тоа е Библијата, Светото писмо. Во книгата на Јов, во 12 глава 10 стих, вели: во неговата рака е душата на се што живо и духот на секоја човечка плод. Во чија рака? Во Божја рака. Ние сме во Божји раце. Сакам да ве охрабрам денеска. Се што се случува на оваа наша планета Земја, се случува со знаење на нашиот Бог. А ќе дојдеме и до прашањето кое што веројатно сега си го поставувате. Ако Бог се знае и гледа да се што се случува на оваа планета Земја, зошто тогаш ги дозволува сите овие работи? На тоа во една друга прилика ќе одговориме. Некој кажал, тоа што ти не веруваш во Бога не значи дека го нема, а тоа што веруваш во човека не значи дека го има. Наспроти она што ти го препорачуваат многуте популарни книги, филмови, семинари, нема да ја откриеш целта или смислот на својот живот, гледајќи во себе си. Тоа веројатно веќе го имаш пробано и не си самиот со себе си се создал од една страна, па така не можеш ни самиот себе си ни да се објасниш со која намера и цел си создаден. Кога би ти покажал некој патент кој досега не си го видел, не би знаел која му е намерата, а ни пронајдокот не би сам по себе можел да ти објасни, например, зашто постои. Само оној кој што го пронашол и кој што дал упосот за употреба, може да ти објасни која е намената на тој пронајдок. Ја верувам дека вам добро ви е познат овој патент. Ја прв пат кога го видов се зачудив и не знаев што е, али подоцна дознав. Некој може би ќе рече ова е вага, нели? Како што ги имаме денес. Кој можат се што да измерат или некој ново превозно средство кој што и денеска постојат и ги има многу чудни. Но всушност вие знаете дека ова е правосмукалка која сама автоматски сама оди по дома и ви го чисти вашиот дом. Значи, ваше е само да ги наполните нејзини батерии, да ја дадете одредена задача, команда и да таа тргне да го обавува сето тоа. Веројатно сте гледале многу интересни видеа кога се сеќавам во овој момент сега, кога синот или ќерката донесува на таткото таблет и му дава, не кажувајќи му зошто е, и следната сцена која што ја даваат, го гледат татко како на таблетот сечи кромит или краставици, мислејќи дека е тоа даска на која што треба да се сечи нешто. Или миејќи таа даска, у суштина таблетот, под вода, не знаејќи зашто служи. А тоа е суштина инструмент кој што може во многу добри работи да ви послужи за комуникација, за пишување, допишување, за читање на многу корисни информации. Така да, сушност, ние, кои што ја истражуваме смислата на животот, ќе кажеме дека единствената смисла на живот се наоѓа во оваа книга, во Библијата. И како што можете да видите на овој слайд, не знам дали ќе се сложите или не, али тоа е ваше право, ваш избор, ама за нас појдовната точка ќе биде и одговорите ќе ги бараме на сите прашања од оваа книга, која не е обична книга, морам да кажам, затоа што оваа книга е пишувана во период од 1600 години, 1500 години пред нашата ера и 100 години во нашата ера, што значи дека оваа книга, драги мои, која ќе ја имате во своји раце, у суштина, информациите кои што се наоѓаат во неа, се стари 3500 години. Вие замислете да имате извор, библиотека, која што
е стара 3.500 години. Страниците може да бидат нови, ali ono što je zapišano je mnogo vredno. I уште нешто, пишувана е од страна на 40 писатели, кои биле вдахновени со Светиот Дух. Луѓе кои биле од разни бранши, пастири, премиери, пророци, лекар, фарисеи, цареви и така натаму. И оно што мене најмногу ми се допаѓа е пораката која се наоѓа во самиот акроним од зборот Bible на англиски, што на наш јазик во превод би бил следен. Основни упатства пред напуштање на планетава Земја. И навистина, тоа се упатства кои што Бог ни ги дал нам, за да можеме ние како луѓе да се подготвиме кога тој ќе дојде, да бидеме спремни за средба со Него. Или некој друг ќе каже, истата таа порака на оваа книга е нешто што, на жалост, кај некои луѓе може да се случи и се случува, а тоа е љубовта да оладнее. Ама во Библијата ние имаме упатства и укажување и охрабрување од страна на Бога дека Неговата љубов никогаш не престанува. На жалост, кажав, ние како луѓе можеме да ја оладнеме својата љубов кон Бога, али не само кон Бога, него и кон другите луѓе. Али Оно што еве друг акроним за оваа книга вели дека тоа е книга на милоста и ни ја покажува Божјата љубов кон сите, која што е вдахновена, пишувана под вдахновение, како што спомнавме на Светиот Дух. Книга на светлината, без неа душата е во мрак, во темница. И таа е книга која што ме води како да живеам на оваа планета Земја. И она е дека е вечна, ќе трае за секогаш. Информациите, драги мои, кажавме дека оваа книга веќе 3.500 години постои. И вие замислете, веќе 2000 години од Исуса Христа наоваму, луѓето ги истражуваат незините страници. Го запознаваат Бога, ја дознаваат вистината за Него и ги прифаќаат овие работи кои што тој им ги упатува. И оно што е важно за секој еден човек на оваа планета Земја е следното. Ако имаш цел, ќе го најдеш и патот. Дали ние имаме цел во нашиот живот? Во една прилика се изгуби во планина. И кога се сопрев за да прашам како да стасам до кампот, ми е кажано, по тој пат не можеш да стасаш. Мораш да тргнеш од другата страна на планината. Исто така, не можеш ни да ја откриеш ни смислата на својот живот, така што ќе се сосредоточиш на самиот себе си, како што досега неколку пати спомнавме. Мораме да тргнеме од Бога, од својот Создател. Ние постоиме затоа што Бог сака да ние постоиме. Бог не создал за себе си. Додека тоа не го сватиме, животот нема да има смисла на оваа земја. Само во Бога можеме да го откриеме своето потекло, својот идентитет, па дури и значењето и она што Бог го има како план за нас. Секој друг пат е суштина една слепа улица. Еден мудар човек кажал следно, дека во секој човек постои од Бога даден вакуум. Пазете, ако велиме дека е од Бога даден вакуум, кој може да го исполни тој вакуум? Дали алкохолот? Дали дрогата? Дали сексот? Дали цигарите? Дали колите? Не. Тој од Бога даден вакуум и само ако дозволиме да Бог го исполни тој вакуум, тогаш, драги мои, вие ќе го најдете и смислот на својот живот. Мнозина се обидува да го употребат Бога за само докажување. Ама тоа значи поставување на работите наопаку и, нажалост, тоа е осудено и на пропаст. Ние сме создадени за Бога, а не обратно. И се работи за тоа како да му дозволиме на Бога да не употреби за своите цели. А не како ние него ќе го употребиме за собствените цели. Во Библијата, апостол Павле во своето послание во Римјаните, во 8 глава, во 6 стих, ќе ги каже следните зборови. Копнежот на телото е смрт, а копнежот на духот е живот
и мир. Дали сакаме да имаме живот и мир? Ако сакаме да имаме живот и мир, тогаш треба да копнежот на духот, онај од Бога даден вакуум, дозволиме да Бог го исполни во нас. Затоа ние треба да размислуваме, како што некој ќе каже, размислува за своите соништа. Али еве нешто друго. Прочитав мноштво книги кои предлагаат како да го спознаеме смислот на својот живот. И она што во тие книги можев да приметам е следното, дека сите тие ставаат во една категорија под наслов. Како да си помогнеш на самиот себе си. Затоа што приоѓаме на предметот со егоцентрична, себична точка на гледиште. Ваквите книги, дури и оние христијански, обично нудат слични или предвидливи чекори со помош на кои би го пронашле смисолот на животот. Како што прочитав, размислува за своите соништа. Гледате кој е центарот. Разјасни што ти е вредно. Постави си себе си цели. Пронајди во што си добар. Стреми кон високо. Настојувај да ја постигнеш целта. Биди дисциплиниран. Верувај да можеш да успееш. Вклучи ги и другите. Никогаш немој да се откажуваш. Некој ќе рече, па што има лоше во тоа? Ништо нема, драги мои, лоше во тоа. Али, кој е во центар на сите овие работи кои што ги спомнавме? Гледайте, јас. Кој треба сето тоа да го оствари? Јас. И она што е жалосно да ваквите препораки често водат до голем успех навиду и обично можеш успешно да дојдеш до целта ако на тоа се сосредоточиш, ама да се биде успешен и да се исполни смисолот на својот живот се две потполно различни работи, ќе се сложите со мене. Ние можеме да бидеме успешни во остварување на нашите соништа, али дали е тоа можеби она нешто што ќе го исполни од Бога даден вакуум. Мој сон е можеби да станам председател или премиер или не знам, добар кошаркаш или било што друго. Али пак оној од Бога даден вакуум е празен. Мојот сон можеби ќе се оствари, али вакуумот е неисполнет со онај кој што треба да го исполни. Можеш да ги постигнеш своите лични цели, да постигнеш огромни успеси по своите светски и сите стандарди кои што луѓето ги поставуваат, а сепак да го пропуштиш смисолот поради кој Бог не создал. Зато е потребно многу повеќе од сопствената совест. Еве што Библијата ни вели во Евангелие по Матеј во 16 глава 25 стих. Вели вака: Зашто кој сака да го спаси животот свој, ќе го загуби, а кој ќе го загуби својот живот заради мене, ќе го најде. Всушност ќе научите како да работите помалце, а да се сосредоточите на она што е многу поважно. Зборове за тоа како да станеш она за што Бог те создал. Како тогаш да ја откриеме смислата поради која сме создадени, можеби ќе ни се постави следно прашање. Имаме само две опции. Првата е предпоставување, тоа е она што го избира поголемиот дел од луѓето. Предпоставувам дека ќе живеам 60 до 70 години и сега треба да си го осмислам тој живот. Од секогаш сум мислел дека животот, всушност тоа е, мисли, ова е најдобро што сум можел да го смислам. Али дали е тоа она што Бог го сака за мене и за тебе? Со илјадници години брилијантни филозофи се расправале и размислувале за значењето на животот. Филозофијата е еден важен предмет и од неа има корист, ама кога се работи за одредување на смисолот на животот, дури најмудрите филозофи само предпоставуваат или нагодуваат. Како што можете да видите од слайдов, доктор Хју Мурхет, професор по филозофија во Норт-Истерн универзитет во Илиноис, писмено контактирал 250 најпознати светски филозофи, научници, интелигентни луѓе, интелектуалци, поставувајќи им само едно прашање: во што е смисолот на животот?
И после тоа ја објавил книгата со нивните одговори. Некои му го понудиле својот најдобар предлог, некои признале дека всушност го измислиле смисолот на животот, а другите биле доволно искрени и честни да признаат дека немаат поим. Сушност, голем број познати интелектуалци го замолиле професорот Мурхет да им напише писмо и да им каже што е тоа, ако тој открие кој е смислот на животот. Гледайте, ова се крем на нашето општество, на нашата цивилизација. И не можеле да дојдат до смислот на животот. Затоа, мој предлог е, драги мои, дека единствено смислот на животот можеме да го бараме во оваа книга. На среќа постои една алтернативна шпекулација поврзана со значењето и смислот на животот, а тоа е откровение. Можеме да се свртиме кон она што Бог го открил во својата реч за животот. А за да би го откриле смисолот на некој пронајдок, најлесно е да го прашаме самиот пренаоѓач. Истото важи и за откривањето на смисолот на мојот и на твојот живот. Кого да го прашаме? Па Бога. Прашај го Бога. Нашиот живот е суштина прашање. Бог не оставил да нагодуваме и да талкаме во темница. Во Библијата нам јасно ни се откриени целите кои тој ги има за нашиот живот. Библијата е нашето упатство за ракување. Тука ни е објаснето зошто сме живи, како да го живееме животот и тоа да биде функционален, како животот функционира, што е тоа што ние како луѓе треба да го избегнуваме, а што да очекуваме во иднината. Исто така ни објаснува оно што не може ниту еден прирачник, ниту било која филозофска книга да ни го даде. Еве што апостол Павле во оваа книга забележал во 1 Коринќаните во 2 глава 7 стих. Вели, туку ја проповедаме што? Божјата мудрост, сокриена во таинство, која Бог ја предодредил уште пред вековите за наша слава. Што проповедаме? Божја мудрост. Ако сакате да стекнете мудрост, драги мои, набавете си оваа книга. Во неја се наоѓаат мудросни работи кои што се живото важни за секој еден човек на оваа планета Земја. Затоа јас се повикувам да тргнеме со Бога, да останеме со Бога и да завршиме со Бога, бидејќи се своди на тоа да животот го живееме во Него. Бог не е само почетна точка на мојот и на твојот живот. Тоа е и Негово извориште. За да би го открил смисолот на својот живот, мораш да се свртиш кон Бога и кон Неговата реч, кон мудроста на она што стои во неа, а не кон мудроста на овој свет. Мораш да го изградиш својот живот врз основа на вечните вистини, а не на популарната психологија, на успешноста или на инспиративните приказки. Затоа апостол Павле во Ефесјаните, во 1 глава, во 11 стих, ќе ги каже следните зборови, кои што сакам со вас да ги споделам. Во Ефесјаните 1 глава, 11 стих. Преку него ние бевме избрани за наследници, однапред определени според одлуката на оној кој врши се според волјата своја. Драги мои, вие сте избрани за наследници да бидете во Бога. Определени сме за поред одлуката на оној кој што не создал, според Божјата одлука. Затоа ние својот идентитет треба да го бараме во Бога. Тука пронаоѓаме 3 мисли поврзани со смисолот на животот. Кој е тоа? Првата е својот идентитет и смисолот го откриваме во заедница со Исуса Христа. Ако немаш таква заедница, подоцна ќе зборуваме и за тој дел и ќе објасниме како да се започне, а што е животно важно. Второ, Бог мислел на тебе многу порано пред да ти помислил на Него. Неговата намера за твојот живот датира преди да си се родил, преди твоите родители да те имале во свој план. Тој те планирал
пред да си постел, без твоето учество. Ти можеш да ја избереш својата работа, брачниот другар, хобито кое што го обавуваш. Многу што во својот живот, ама не ти е дадено да го избереш својот смисол. Смисолот на твојот живот се поклопува во една поголема космичка цел, која Бог ја одредил за вечноста. Дали сакаш да се уклопиш во таа космичка цел која Бог ја има со тебе? Ете, затоа ќе стане збор во овој наш серијал кој што ќе го имаме. Еден француски лексикограф, Пиер Босте, вели, ако личноста нема смисла, тогаш незиниот живот е долг пат до смртта. Дали ова вистина? Јас верувам дека да. Нажалост, може би познавате личности кои што и ден денеска може би се наоѓаат на самртна постела, али чувствуваат дека имаат потреба уште да живеат. Зашто? Затоа што не дозволиле да смисолот на животот го откријат во својот живот. Не дозволиле да Бог го исполни вакуумот кој што се наоѓа во нив. Затоа Андреј Битов, руски приповедач, одраснат во атеистичко, комунистички режим, вели, ама Бог му го направил нешто во неговиот живот, му го привлекол неговото внимание во еден мрачен ден. И тој се присеќа и вели вака: имам само 27 години. И додека се возе во метрото во Ленинград, денешен Петерсбург, ме опфати такво безнадие да ми се причинувало како да сум престанал да живеам, без ikakва иднина, препуштен на самиот себе си. Одеднаш сам од себе се појави една мисла: без Бога животот нема смисла. И додека во ситен си ја повторував таа мисла, ме креваше како подвижни скали. Кога излегов од метрото, доживеав Божје просветлување. Дали, драги мои, вие сакате да доживеете Божје просветлување? Може би и ние се чувствуваме како да сме во темница, бидејќи не знаеме што е смислот на нашиот живот. Затоа ви посакувам добре дојде на овој серијал. Оно што не сме го доживеале како просветлување, Бог сака да ни помогне. И едно нешто сакам да ви ставам до знаење. Немојте многу да посветувате внимание на она што ќе кажат луѓето. Зашто? Заради оваа вистина. Бидејќи оваа реченица вели: ги убила вашите соништа повише него било што друго. Што ќе кажат другите луѓе? Што ако јас почнам да ја читам Библијата? Што ако јас почнам да ги истражувам низините страници? Што ќе кажат луѓето? Драги мои, немојте многу да посветувате внимание на тоа што ќе кажат луѓето. Него повише посветете внимание на едно следно прашање: што ќе рече Бог? Како Бог ќе гледа на сето тоа што јас сега го истражувам? Затоа прашање за размислување кој што сакам да ви ги оставам, наспроти се што ме окружува, како да се потсетам дека животот всушност е живење за Бога, а не за себе. Размислувајте за ова прашање до следното наше предавање. А во следното наше предавање ќе размислуваме за следнава тема. А тоа е дека ни ти, ни јас не сме случајност.